И после тоа слушав од стариве луѓе, бил рушен споменикот за три збора. Пишувало на него: „Да су биле вуци, би су се уплашиле. Да су биле Срби, би су се зажалиле. Него е била хордија бесна Бугара.“ Вака го започна својот морничав присет Младен Зиморкоски од село Долгаец, каде во ноември 1915 година на православниот празник Световраче, припадници на тогашната окупаторска бугарска војска, потпомогнати од тројца арнаути, извршиле невиден колеж врз недолжните селани. Под оружјето и бајонетите на разгневените бугарски војници страдале мажи, жени, старци, деца, па дури и што туку родени бебиња. Вкупно на број 195 жители на селото, а кое тогаш броело над 450 лица. Убиени, обесени или исклани биле цели семејства, а оние што се скриле дома, живи гореле во куќите кои им биле запалени. Тогаш овдека селото настрадало од бугарскиот окупатор. Овдека позади мене се над 195 мои соселани, тогашни жители на селово, кои што се на зверски начин убиени, заклани и овдека донесени. Имало случка кога биле запалени куќи, во куќите гореле и живи луѓе, некои покушавале да излагаат низ прозори, паѓале доле, а другите пак биле скриени во копи од царевка или сено и не смееле никако да помогнат во спасот на тие луѓе. Луѓето раскажуваат дека тоа е нешто невидено, тоа дека таков злостор што направиле Бугарите го нема и не може да се опиши со зборови. И ден денеска овие села, Долгаец, Маргари, Стровја и така натаму, се носат со тој бол што го имаат за своите предци кои што биле сите овдека заклани. Токму на ова место е гробницата каде што во 1915 година дури 195 жители од селото Долгаец го завршиле својот живот тука, бидејќи биле заклани од тогашниот бугарски окупатор. Денес Долгаец брои околу шеесетина претежно возрасни жители. Тие не се согласуваат со политиките на актуелната власт и не прифаќаат дека Бугарите биле администратори во Македонија, бидејќи, како што велат, ако било така, тогаш зошто по нивното второ доаѓање за време на НОВ, истите тие администратори веднаш го уништиле споменикот кој овде бил подигнат во спомен на жртвите од невидениот масакар, извршен 26 години пред тоа, токму од нивните војски. На ова место се наоѓал споменикот кој што бил подигнат во чест на луѓето кои што биле заклани само неколку метри понатаму. Меѓутоа, во 1941 година, кога повторно дошле бугарските окупаторски војски овде во Македонија и на овие простори, истиот споменик бил турнат, со единствена цел да се избрише споменот за злосторствата направени од бугарскиот окупатор за време на Првата светска војна. На заминување од историското и крвописно Долгаец, љубезните домаќини не испратија со надеж дека актуелните обиди за искривување на историјата ќе престанат. Ако не за друго, како што ни рекоа, тогаш барем за тоа мир да имаат коските на оние кои во Првата светска војна зверски биле убиени од бугарските окупатори, а чија заедничка гробница денес е обрасната во трњe, без никакво достоинствено обележје.